Огорченост и револт од промената на учебникот по историја за 6 одделение. Здруженијето на наставници по македонски јазик во светот реагира и на изамањето на романите Црно семе од Ташко Георгиевски и Црнила од Коля Чашуле. Според Фелата, бришењето на македонската историја како и намалувањето на содржини од македонската национална литература станаа секојдневни појави во новите учебници. Со измените во програмата по предметот Историја и општество за 6 одделение, иницирани од Министерството за образование и наука, велат само ја потврдуваа тезата за постепено исчезнување на тематики поврзани со историјата на Македонија и незината замена со содржини, стокмени по туги интереси. Наместо предметот Историја и општество да биде целосно посветен на историјата на македонскиот народ и Македонија, тој е поделен во три делови каде ќе се изучува и географија и граѓанско образование. Сличен третман се применува и во наставата по македонски јазик и литература, каде задолжителни лектири се одстрануваат од наставната програма. Последен случај одстранувањето на романите Црно семе од Ташко Георгиевски и Црнила од Коле Чашуле. Зошто тоа ни се случува и под чиј диктат гасне македонизмот од учебниците е прашање на кое треба да одговори дотичното министерство. Секако во тој контекст не можеме а да не се споменат катастрофалните последици од склучените договори со соседите наспротив волјата на македонскиот народ. Секое намалување и бришење на содржини од наставната програма само ќе го отежнат нашиот трнлив пат во реализирањето на нашата благородна просветна дејност, велат наставниците по македонски јазик. Тие упатуваат апел до надлежните за прекин на предложените промени и драстично зголемување на часовите по македонски јазик и историја.